Ако ви кажат Алфа е ВМРОвска телевизија, како ќе одговорите? Среќен сум, горд сум на тоа, не се срамам од тоа. И дали е така? Алфа беше проопозициска телевизија кога ВМРО беше во опозиција, Алфа сега е провладина телевизија и нашата задача е да ги афирмираме успешните политики на владата и не се срамиме од тоа, напротив, го правиме тоа најдобро што можеме, ќе продолжиме да го правиме, затоа што веруваме дека позитивните вредности треба да се афирмираат. Објективноста во? Чувствувате затоа грижа на совест, затоа што самите викате, ние сме провладина телевизија и тоа е тоа, бидејќи Зашто да чувствувам? Таква ни уредувачката политика, тоа е легитимно, легално, не е забрането. Бидејќи вие велите не контактирам со уредниците, со новинарите, сигурно на уредниците сами не им текна. Е, сега ќе бидеме провладина, сигурно сте се договориле. Не постои такво нешто во светот, Кристијан. Значи, еве да земеме пример. Руперт Мрдок има две телевизии. Претпоставуваш дека, нели, прво тие медиуми имаат сопственичка политика. Потоа таа сопственичка политика се рефлектира како уредувачка политика. Можам да заклучам дека Унгарија ви ја креира вас уредувачката политика? Не, ја креира сопственикот, кој има и презиме сега, Петер Шац. Од каде е? Од Унгарија, од Будимпешта.